Во конкуренција од 9 држави учеснички и 450 надпреварувачи на меѓународниот турнир во Требиње, Босна и Херцеговина, Кочанскиот џудо клуб Гладиатор 2016-та повторно освои златен медал, а му го донесе надпреварувачката од Косовскиот џудо клуб Резарта Алими. Алими се надпреваруваше во категорија до 13 години и тежина до 52 килограми. Тренерот презадоволен од постигнатиот резултат со оглед на тоа што ова е втор златен медал за краток период. Резарта го потврди незиниот резултат кој што беше во Словачка и сега се припремаме за државното првенство кое ќе се одржи во Прилеп на 19 март и потоа продолжуваме за Албанија и нормално за земање на златната медаља на балканско ниво. Шекеровски рече дека Кочанскиот и Косовскиот клуб се презадоволни од надпреварувачката, бидејќи Алими е еден добар и сериозен надпреварувач за освојување на балкански медал. Освен државното првенство за пионери кое што ќе се одржи на 19 март, на 25 март повторно ги очекува меѓународен турнир во Словачка.